Денес точно напладне на градскиот плоштад Свети Климент Охридски, 300 матуранти од сите охридски средни училишта го одиграа танцот квадрил од Штраусовата опера Лилјакот. Прегласувањето денес во избирачкото место 1272 во Охрид се одвива тековно. Излезеноста до 15 часот 31,79%. Саем за образование во Охрид во петок ќе бидат презентирани можностите за студирање во Србија, информира почесниот конзул на Република Србија во Охрид Михајло Филев. Голем број верници и почитувачи на традицијата денеска присуствуваа на богослужба во црквата Свети Никола Болнички по повод празникот Свети Николај Чудотворец Мириклиски. Времето утре сончево со мала облачност и температура до 23 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.